безумност. Ни мирисите веќе не ме носат дома. Бесмислени се попадичето и багремот див во задната бавча. Ако немаш тавеј и домати полегнати во браздите, да ја чуваат црната земја од умирање. Бесцелна е патеката што води вон населбата до нивите, гробиштата и селската црква. Сѐ некако е туѓо и пусто. Не ги препознавам плодовите, ниту гробовите и светците на иконите. Нов свет пораснал во моето место. Во поговорки и архаизми се заклучила мудроста. Никој не ѝ тропа на врата и не поминува покрај неа. Измиени сме од нас и од нашето. Новото време не светнало. Изложени и гологлави глаголиме на јазикот, на кој што и калугерките општат, варат ракија и сушат чај од лаванда. Молитва. Молитвите ни се чисти како здив на новороденче. Исчекуваме крик да го навести животот и само тогаш врескањето е радост. Седиме под тежок ѕвон кога времето бие за ново распатување. Под ударот на камбаната го стиснуваме плачот. Најпонизно се поклонуваме во крајниот час, кога е итно. Бог е во црквите, а ние го молиме гледајќи кон облаците. Свеста е празна само на почетокот и на крајот. Помеѓу е страдањето. Збороболка. Кога врне, воочливи се сите процепи во моето тело. Лие од мене, вода сум што се слева со уличните вирови. Мувла и мов ме исцртуваат како мемлосана мапа. Секоја пукнатина прокиснува и чува влага. Човекот капе однатре. Јас сум дожд, решето тага. Немилост. Штом човекот се најде во сенката на сонцето, го напуштат и сите други светлини на животот. Немилост, на која страна од светот е тоа? И кога во таа помраченост се свртува кон белозрачната куќа од спомени, ѕидовите заборавност се срушуваат кон него, смрди на прав, се спушта ковчег од стоена тага. Се насадува во детството и кој знае зошто така вовлечен чека да се вкрстат два зрака од сеќавањето. Немилост. Зошто и во радост, и во жал човекот плаче како дете? Умот бара засолниште во невиноста, прочистување пред засекогаш да згасне. Жал. Смилена ми е оваа почва, каде што ми се оковани нозете. Се лулеам на ветрот и не давам чекор. Стапалата ми пуштија корења. Ме скокоткаат подземни реки, од очите ми капат. Сета сум живот и вода. Жал ми е само што телото ми стана стебло. Ниту се вие, ниту клекнува за молитва, кога крај патот ме одминуваат подвижни камбани и ѕвонат дека дома се затворила и последната црква.